Од денес во детските градинки во Штип почнува да се реализира проектот «Здрави деца, здрава иднина». Децата од големите групи во градинките се едуцираат за важноста на оралната хигиена. Работилница на оваа тема денес имаше во градинките «Цветови во 8 ноември» и «Бамби во населба Баби». Децата главно не се запознаени со важноста на оралната хигиена, но и за храната која треба да се консумира за добро здравје, вели доктор Верица Југова. Дечињата не знаат доволно, затоа е оваа работилница која што се организира од страна на Општина Штип, да ги научиме и ние дечињата да може правилно и како треба да се грижи за своето здравје, за здрави заби и убава насмевка. Значи, правилно да четкаат и како исхрана да внесуваат. Што е здрава, а што е лоша храна. Децата од најрана возраст треба да ги стекнат навиките за редовно и правилно миење на забите. За жал, кај нас се уште раширено е мислењето дека оралната хигиена во период на млечни заби не е од голема важност. Тоа е една заблуда која владее кај нашиот народ. Иако се млечни заби, треба максимално да се грижиме за нив, затоа што тие се многу битни, тие го чуваат просторот на трајните заби и прават да може детството во тој период во кој тие перзистираат во нашето уста, да може правилно да се исхранува, да се развива во една здрава единка. Тие исто се четкаат, исто мора да се внимава, значи наутро и навечер, по 2 минути четкање, тоа е малку време за да се одвои, за да бидат децата со здрава заби и убава насмевка. Освен одржување на здрави заби, проектот на Општина Штип опфаќа и едукација на вработените во градинките, како да препознаат дете со нарушено здравје. Инаку, овој проект има две фази. Првата фаза е посветена на оралното здравје на децата, додека другиот дел од овој проект е наменет и се нарекува грижа за децата, а предавач на овој проект ќе ни биде доктор Марина Гацова, која што пак опфаќа работа со воспитувачките, со негователките за сите прашања кои што се поврзани со правилната грижа на децата во детските градинки. Паралелно со едукацијата на децата и воспитувачките во градинките, брошури со корисни лекарски совети ќе добијат и родителите.